Освен името Скопје е нашиот природен сојузник, вели поранешниот грчки премиер Јоргос Папандреу. Во интервју за Етнос говори за потребата да се најде решение на спорот со името, како доказ во пракса дека постои волја од македонска страна и додава дека се чини дека актуелната македонска влада сватила дека иредентизмот води кон ќорсокак. Доколку сегашните околности дозволат задоволително решение, пошироката геополитичка ситуација е уште една причина да одиме чекор понапред. Скопје, ако се тргне настрана името е нашиот природен сојузник. Решавањето на проблемот ќе ни дозволи повторно да искористиме нашата стратешка позиција на Балканот. Вели Јоргос Папандреу во интервјуто за грчкиот весник Етнос. Тој коментира дека во времето додека беше министер за надворешни работи со Георгиевски биле блиску до решение, а за Груевски Папандреу вели дека имал чувство дека го користи македонското прашање како оправдување за внатрешните проблеми. Поранешниот грчки премиер во интервјуто упатува критики до опозициската Неа Демократија поради ставот во прашањето со името, односно поради нивното барање коалиционите партнери во владата да се согласат за една единствена и заедничка позиција.